токму во месецот на подигнување на свесноста за аутизмот, односно една од атипичностите, од различностите, ја добивам оваа награда. Мојот голем сон е всушност едно здраво општество, каде што сите мои, сите наши другарчиња, сите оние лица кои што се со атипичен развој, со некоја различност, без разлика дали се работи за состојба, за болест, независно, едноставно ќе бидат испочитувани како што треба, ќе бидат прифатени, ќе бидат вклучени секаде каде што можат да дадат свој придонес. Делата на Космонаутко за нас се вистинско богатство, затоа што се едни од ретките кај нас кои што ја обработуваат темата на инклузија. Кај него, во неговите сликовници, како многу ретко, не само кај нас и на светско ниво, главни ликови се децата со поинакви потреби, во едни топли, инклузивни светови, на среќа, на поттикнување и така натаму. Канувам на 10 мај на Школка да дојдете заедно да се дружиме, да играме, да пееме, да се прегрнуваме, да се смееме, да покажеме уште еднаш и докажеме како и секоја година дека сите треба да растеме заедно. Затоа што оваа година, како што е паролата наша, другарството е богатство. Гуши бац и ве чекаме на 10 мај на Школка.